По повод роденденот на легендарниот Тоше Проевски, утре во спортската сала кај гимназијата Лјупче Сартов ќе се одржи третиот поред хуманитарен концерт по патеките на Тоше, кој го организира нашиот сограѓанин Тоше Илиев. Се е подготвено за успешна реализација на концертот, на кој ќе настапат познати кочански пијачи. На хуманитарниот концерт ќе настапат, како што споменав и претходниот пат, македонски пејачи. Еве сега ќе ги набројам: Оливер Стаменков, Бојан Андов, Ангела Савева, Методија Пандурски, Петар Малинов, Славица Стојанова, Павле Зашев, Дарко Таневски и Емил Арсов. Идејата да се реализира ваков концерт со хуманитарен карактер е на Тоше Илиев, кој е потекнат од хуманоста на легендарниот Тоше Проевски, кој пред повеќе години во истата сала одржа концерт во Кочани и му помогна на Тоше Илиев. Тоше ја искористи приликата да ги покани сите хумани луѓе од Кочани да присуствуваат на овој концерт и да му помогнат на Данијел Митков. Оваа прилика ја користам да им се заблагодарам пред се на Обштината Кочани, локалната самоуправа на Обштина Кочани и до господинот Ратко Димитровски, кои неизмерно ми ја пружат поддршката секој година. Воедно ја користам оваа прилика и да ги поканам уште еднаш моите сограѓани да учествуваат со, пак ќе напомнам, скромна сума од 50 денари, со што ќе го направат самиот настан да биде поубав, значи да заличи на прав настан, на прав спектакл, кој повторно ќе напоменам дека веќе е традиционален, а исто така ќе продолжам и да го организирам и понад.